За една пластична чаша да се разгради и се потребни 100 до 1000 години. Македонија тоне во отпад и смет. Статистиките се поразителни. Годишно се создаваат околу 700.000 тони отпад. 90% завршува на дивите депонии. Во земјава ги има околу 1000 кои се директни загадувачи на водата, воздухот, почвата. Неколку студенти од Машинскиот факултет работеа на овој проблем. Филип Тодоровски е студент на одсекот термичко инженерство. Тој вели дека отпадот треба да се депонира подземно, во предходно оформени базени. Такви базени се имаат формирано, но поентата е во тоа што треба исте сега да се затворат, да отпочне тој процес на создавање на распаѓање на отпадот и на создавање на депониските гасови. Депонијата Дрисла е голем проблем, значи мора да се модернизира инсилераторот кој што се користи, значи главно за согорување на токсичен отпад, главно на медицински отпад. Според студентката Јована Лозановска, во отпадот во државава дури 38.000 тони се пластика, а се рециклираат едва и 19%. Кај нас најголем проблем е депонирањето, затоа што пластиката се депонира, а не се рециклира, многу мал процент, 19%, депонирањето не е препорачливо, бидејќи пластиката многу тешко се разложува по природен пат и потребни се околу 400 до 1000 години за незино разложување, во зависност од видот на пластиката. А има и пластика што воопшто не се рециклира. Стаклото може 100% да се рециклира и реупотреби, но над 40.000 тони стакло секоја година завршуваат на депониите во земјава, а за да се разгради потребни се повеќе од 5.000 години, вели студентот по енергетика и екологија Александар Белчовски. Наједноставното решение е да се отвори некоја фабрика во која што ќе може да се претопува тој стаклен гранулат, а со самото претопување на стаклениот гранулат имаме можност ние да формираме наши стаклени амбалажи. На пример, овде на Машинскиот факултет можеме ние да конструираме такви стаклени амбалажи кај што ќе дистрибуираме. Решенијата за проблемот лежат во изградба на регионални центри за управување со отпад, преку кој може да се спречи создавањето на дивите депонии. Дополнително од отпадот може да се произведува енергија за потребите на домаќинствата и индустријата. Според пресметките, околу 20% од отпадот на Дрисла може да се согорува и од него да се затоплат дури 9500 домаќинства.